Мартин, Еврофан Перистер е 18 натпревари без пораз, практично 3 месеци и за многумина е заборавен оној натпревар против Ним, еден од двата есенски порази. Научена е лекцијата и каков тип на натпревар очекувате во вторник против истиот противник? Па добро, мислам дека не чека тежок натпревар, бидејќи Ним е стварно квалитетна екипа, покажа и низ Европската лига колку уствари имаат они квалитет. Мислам дека ќе биде многу поразличен од тој натпревар во Битола. Мислам дека тогаш ние уште влегувавме во некоја форма, они беа во врвот на нивната игра. Сега мислам дека сепак и малце послабо играат. Имаме време да анализираме. Вчера исто така има и натпревар во Француската лига. Гледаме дека постои шанса, идеме цело време се подобри и подобри сме. Се надам дека ќе ја продолжиме нашата серија. Минатата сезона главниот исчекор за пласман во нокаут фазата беа пролетните натпревари. Овој пат со една одлична залиха Еврофарм Перистер пролетва се бори за што е можно подобра позиција. Колку тоа олеснува тој притисок кој што не го чувствувате во таа мера како минатата година кога некои работи мораше да се направат? Па добро, мислам дека заслужено ја имаме таа залиха направено, бидејќи стварно добро игравме при крајот на првата полусезона. Не очекуваат и домашни натпревари од Европската лига, после овој натпревар со Ним. Ќе целиме на победи на тие натпревари и се надеваме на подобар пласман од минатогодишниот во групната фаза. За многумина натпреварите од домашното првенство се извесни, меѓутоа минатата недела оној тест кој што го имавте со Бутел, претходно и драматичниот финиш во Белград, послужија ли тие драматични натпревари како подготовка за Ним? Па да, тие беа добра подготовка, видовме под притисок како е да се игра. Секако непосакувано беше тоа во Бутел, но сепак густ распоред, одеднаш ни дојда многу натпревари. Можда ќе биде некој начин на разбудување, дека мораме да бидеме уште подобри и дека не смееме да дојде до опуштање.